Извештаите за работењето на општинските основни и средни училишта за учебната 2014-2015 година беа прва точка на денешната 36-та редовна седница на Советот на општината Кочани. По усвоените извештаи, советниците расправаа и по годишните програми за работа на општинските основни и средни училишта за учебната 2015-2016 година, при што дадоа голем број на забелешки. На седницата се даде согласност за формирање на паралелки со помал број на ученици во општинските основни и средни училишта за учебната 2015-2016 година, како и мислење на програмите за организирање и изведување екскурзии и други слободни активности за оваа учебна година на основните училишта Никола Карев и Малина Попиванова. Советниците расправаа по измените и дополнувањата на ребалансот на буџетот на општина Кочани за оваа година, како и по информацијата за аплицирани и реализирани проекти во периодот јануари-септември 2015 година до разни институции. Исто така беше прифатена и предлог одлуката за прифаќање и одлагање на отпадот од соседните општини Виница, Зрновци и Чешиново Облешево на градската депонија во Кочани преоден период, како и предлог одлуката за сопствено учество кофинансирање во проектот изработка на урбанистички планови за села во источниот плански регион за општините Кочани, Карбинци, Македонска Каменица, Зрновци, Чешиново Облешево и Пехчево.